Европските искуства и примерот на управување со општината Копер во Словенија го однесе викендов штипскиот градоначалник Благој Бочварски во овој приморски град. Општината Копер по големина е колку Штип, но е многу поразвиена и побогата од нас. Па затоа токму нивното искуство беше предизвик за градоначалникот Бочварски. Имавме многу разговори, многу дискусии со градоначалникот на општина Копер за тековното негово работење, бидејќи тој е веќе 15 години градоначалник таму, многу успешен градоначалник. Јас можам да научам многу работи и тоа што можеме овде да го примениме ќе биде од корист за граѓаните на нашиот град. Првите договори за соработка веќе се постигнати. Веќе договоривме дека во наредниот период на полето на спортот ќе имаме соработка со општина Копер, но и сите проекти кои што тие веќе ги применуваат во делот на, на пример, заштеда на енергија, на пример на возила, автобуси кои што се електрични, кои што заштедуваат многу енергија, на енергетски ефикасни објекти, да го земеме нивниот пример и да го примениме. Конкретната соработка ќе се развива во периодот што следи, а не е исклучена и можност за збратимување на двете општини, како гаранција за меѓусебна поддршка и помош.